Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е тоа што го немаме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Култура е тоа што го бараме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Ова е епизода 6 од Млади за Скопје, а во неа ќе гледате како си поминавме на минатиот настан и најава за следниот настан преку интервју со Менина Суд и интервју со Марко Јачев. Рецензија на Млади за Скопје, концерт на Андреј Татарчевски и изложба на Бурџу Мусли, 9 мај 2021. Пролет. Чудно и необично беше денското доаѓање кон старата скопска чаршија. Движејќи се во попладневните часови, низ чаршијата беше тивко, мирно. 9 мај, недела, денот на Европа и денот на победа над фашизмот. Токму тој датум неслучајно го одбравме за да го изведеме настанот кој веќе 2 месеци беше одложен поради катастрофалниот пролетен бран на светската пандемија. Веќе наближува 18 часот. Капацитетите на уличката Хелакања бар, како и секогаш, однапред се исполнети и прв пат имаме Млади за Скопје настан, кога надвор се уште не е стемнето. Андреј Татарчевски, сам на сцена. Поточно, седат на импровизирано поставените големи, старински маси наредени со неговата опрема, полека започна да не внесува во неговиот музички универзум. Храброста да се излезе сам, без никој на сцена и самостојно да се управува со сите тие инструменти, подинструменти и останатите тајни во неговата музика, беше громогласно наградена со аплаузот од публиката. Амбиенталната музика исклучително добро се спои со залезот на сонцето и со шареноликоста на делата на уметницата Бурџу Мусли. На почетокот на настанот Огнен Стојановски одржа говор за темата која беше предмет на обработка – слободата на говор и слободата на медиумите. Продискутиравме дали воопшто постои апсолутна слобода на медиумите, апсолутна слобода на говор, колку овие слободи значат за демократијата, исто така ја истакнавме и реакцијата што беше предизвикана на социјалните мрежи на оваа тема. Андреј заврши со неговиот маестрален сет, по него, внимателно и со почитување на протоколите за превенција од COVID-19, започна изложбата на Бурџу Мусли. Бурџу се представи со незините арт-колажи, кои се феноменално добро смислени, провокативни и содржат неверојатна символика. Младата Бурџу преку своите дела ни ја пренесе незината силна артистичка порака. Поради продолжувањето на полицискиот час, овој пат нашата дружба, иако ограничена и на дистанца, можеше малку подолго да потрае. Феноменалниот младински спој уште еднаш покажа дека младите тежнеат по цивилизирани културни вредности, дека сакаат да црпат и впиваат култура, како и дека младинската интелигенција не е никогаш за потценување. I failed myself. I haven't tried, and I lost
hell. Fake the smile is young, but you think so. And you said when love. Fake the smile is young, but you think so. And you said when love. I see I'm sorry for a man to cry. I can feel people cry. I can take any smile. I can see the sky Мени на суд е македонски бенд кој се состои од Дарко Медарски, вокал и гитара, Филип Методиев, гитара, Дарио Циевски, тапани, Теодор Ефремовски, бас и Кирил Тројачанец, саксофон. Бендот е формиран кон средината на 2017 година по иницијатива на Дарко Медарски. I cannot change. That is killing me. And I could cry without a try to change something. Fake the smile is young. Не знаеш што ми текна прво, пошто вака скролам на Facebook и гледам сега, знаеш што, како, зошо, онака, чисто да се подсетам и гледам дека имате еден период од 2 години непостирање и ми текна на една песна од Кур, кај што вика, кај се наши старите другари, онака, дали се затворени у гаражи, пробуваат нови песни и го живеат стариот сон. Као, дали е тоа причата сега со новиот албум? Па, прашањето е добро. Смисла, кај се другарите на таа смисла, али дека тоа е причата, не е баш тоа е причата. X размози се у прашање, плюс финанси, да собереш, да се организираш, све, материјалот е постар, али е доработен и искочи како што искочи, задоволни сме. Битно е што свириме едноставно, тој ни е најбитно. Значи, Што свириме. се готвеше подолго време, ова е... Да, се готвеше подолго време. Се готвеше подолго, снимивме мај-јуни, мислам дека завршивме со албумот 2019. Така да и се десија 300 работи, меѓу време и кризава, нели? Така да се одложија работите, ама сме загреани за која ќе, нели? Се полабаат работите дека ќе биде нешто. Е сега не ве видовме ич активни у тој период, значи дури пред короната малце. Вие си бевте присутни, работевте, си функциониравте како бенд или? Да, со некои паузи во овие 2 години, нели, нормално ради секакви причини, ама да, бевме активни сме целиот период. Се заборава колку знае да биде труд и вложување, нели, да седнеш, да снимиш нешто, материјалот да го сочвакаш и тоа да биде презентиран, нели, на некој начин. Така да тоа беше целиот процес, у принцип не запревме, нормално, некоја пузичка таму-ваму, да, али да. Правевме проби. Чекај сега на брзинка само да кажеме што правиме муавет. Мени на суд го вадите првиот албум, иако сте активни више подолго време. Причината, како што кажа, финанси, спремност, све као. Мислите дека сега е онака момент кога е тоа што сакате да го покажете? Па ја мислам дека нема онака апсолутно прав момент да се покаже тоа. Ако е до мене, ама тоа е чисто мое лично видување, кога ќе биде спремно тоа, кога ќе биде сите задоволнени, кога ќе бидеме од тоа што е направено, тогаш е правиот момент. Све друго не знам. Најправ момент е да се во идеални услови се собираш, компонираш, правиш нешто заедничко, правиш проби и одма снимаш. Тоа е најидеален момент, пошто одма тука е емоцијата. И сега тој е момент, да, избацивме албум, ќе пукаме јако на 30, нели ако е све кој што треба, Ако даем некој ако се тие плановите, пукаме 30 да пушти ова и се свири.
Тоа е најболја ствар, свирење. Вие ништо доаѓате нема од за мене една од поинтересните сцени у Македонија во однос на градови, Куманово. Куманово си имаше особено Јас сум веројатно од кога Скопје. почнавме. Скопје, дека спорам. Ќе те фрли у езеро. да. Мислам да не беа Кумановчани Скопјани немаше да свират, а не. Не, али како Куманово Рука. Куманово си имаше пред неколку години неколку доста активни бенда што прилично така свира често и кај нас, а и кумановската сцена си беше баш активна. Памтам пар пати кај што сме идели сме останувале, сме заглавувале онака со вас. Сега каква е ситуацијата? Сега ситуацијата е не е таква, пошто нема бендови, клинци свири се помалку од помалку. Нема ни место за свирење. Скопје далеко е на повисоко ниво. Али моментално во Куманово ситуацијата не е таква. Нема што свират, нема толку место, исто за свирење нема мотивација. На трап повише се иде, пима трапче, такви ствари, али рок-н-рол се мање и мање. Ние секој месец кога правиме вака муавети со бендови имаме една тема вака општествена што ја една општествена тема што гледаме да ја обработиме и сега во овој месец одлуката ни е да зборуваме за интелектуалната сопственост. И сега тука ми се отвараат некои многу прашања, нели најжешко некако однос на музика е Spotify и целиот тој хаос што се дешава околу тоа, ама некако ако почнеме од дома, ја би ве прашал дали уопште гајте некоја надежда да заработите нешто од албумот и општо од музиката или тоа едноставно љубов е вие? Идеално е да можеш да заработиш за да можеш да го правиш тоа. Тоа е најидеално. Целта сега не ни е тоа, прво ни е да имаме материјал, прво ни е да се изнасвириме, значи не сме се уште изнасвириле, да се изнасвириме, па средства би дошле. Ако го правиме или тоа или ништо друго, средства би дошле. И тоа е најидеално, да можеш да живееш од тоа устари што го правиш. Свириш, јако ти е и по тоа живееш. Не, инаку апсолутно, значи шала на страна, цениме, почитуваме за тоа што знаеме колку труд треба да се вложи во креирање на нешто. И апсолутно, значи секој си заслужува да се добие заработка од работата што има сработена. Кај нас, пример, на прашањето дали се цени трудот, во смисла постер, дали сме платиле постер, такви ствари, да, треба да се цени труд, али треба кај нас добро исто што уште го има оној другарски момент на да може заедно да си помогнеме, нели, на крај на денот има секој право да си заштити своја собствен труд. Тоа е добро што сме, нели, заштитени кај нас, има агенции ZAMP одлично функционираат, стварно добро штитат таа интелектуална собственост, авторски права конкретно, нели, музички права. Јас сум малце скептик за Spotify заработка конкретно, пошто стриминг платформите сега таков е целиот општествен систем, нели, капиталистички, кај што е подлежен за експлоатација на одредени ствари, нели, нешто со. Ама работата е многу артисти и од познативе што се не ни зависат од приходи од стриминг платформи. Они повеќе приходите ги добиваат од живо, од спонзорства. Зборам и за тие што се со најголема заработка во индустријата. Така да јас лично немам некој надеж. Едино што дава позитивна ствар е што можат многу повеќе луѓе да те слушнат. И тоа е убавината уствари. Убавината е затоа што дека е дигитализирано, до секој е достапно, ако се заинтересира, ако се посреќи алгоритмот, нели, да не стрефи, знаеме, да искочиме негде така, ама се па може на некој ќе му се свиѓаме. Али пред се од љубов е направена музиката и тоа ни беше првично. Негде као заклучок, сепак најголемиот приход би морало да доаѓа од живи настапи, свирки и слично, а све друго се користи углавном само за промоција и за да се прошири зборот. Па у принцип реалноста е таа. Сега колку е тоа добро, колку е лошо, не би знаеле да кажеме и искрено јас лично не очекувам многу. Настапот во живо е самото доживување, самиот момент е уствари тоа што е бесценето и останува со тебе. Чувството кога свириш на сцена и кога ќе влезеш во момент на флоу, кога ќе се унесеш скроз,
Тоа е нешто посебно, дефинитивно. Јас со тие пориви свирам пред се. И да, искрено не се надевам многу на заработки, иако многу би било фино, нели, ќе имам избор што да правам. Зашто да не се надаш тоа? Колку на тоа чувство влијае Карта, брат, такви ствари, исто све. Има опција, има опција. Не дека нема, ама зезнато е. Колку на тоа чувство да свириш ти придонесува посетеноста од публиката, самиот вениу, како е структуриран, има влијание тоа или тебе ти е онака? Тебе ти е јако што и да се деша? Да, јако ми е што и да се деша, сме имале моменти и свирки кај што се дешале некои интересни работи да ги кажеме. И пак сме си го направиле филмот. Убаво е секогаш доаѓа добар фидбек, убаво, апсолутно, мислам тоа е незаменливо. Или ние луѓето сме социјални суштества пред се, па Ништо боле од фидбек. да. Ние имаме таа среќа, тоест не е среќа, скроз се засмужено. Увек се дешава на свирке, рандом луѓе да дојав као многу јако. Свиревме, една свирка требаше нешто да се случува на школка и се откажи, брзо договоривме во кафич и свириме. И немаше луѓе, почнавме да свириме и рандом, доваѓав луѓе. И на крај заглавивме со грк и бугарин и енглез заедно и бесме као Таа прича, да. Да, слушнато далеко, да, и дојдовме. Филозофија на Тазе, каков е фидбеков за албумов Ептен Тазе, ама валјда имате некој фидбек инстант? Мене ми е, јас сум малце old school за тие работи. Интеракцијата онлайн за таков фидбек ми е така некако, не знам. Сега ќе не прашаш после. 20 пријатели на Facebook, Така, да. Ти си социјал медија стара. Да, во живо дур не добивам, мислам, да, друго е од најблиските, нели, нормално ќе ти кажат, што како, ама од жива публика. Тоа кој ќе го слушам би знал што да ти одговорам, али вака ми е некако не знам. Добро, за да му помогнете на човекот да си добие фидбек, 30 лакања, мене на суд Марко Јачев. Вајде ќе биде интересно. Што валјда? Не, Сигурно ќе биде интересно. Нега слушате Вие валјда барем ќе се проверена ствар од испукаме. искуство. Марко Јачев, роден во Скопје, Кисела Вода. Завршено средно уметничко 2006-2010 година во Скопје. Завршен факултет за ликовни уметности 2011-2016 година во Скопје. Моментално невработен. Црта, слика во стил и техника експресионистичен надреализам. На моменти само надреализам. Работени претежно во суви техники како молив, јаглен и пастел. Покрај цртањето се занимава и со тетовирање, понекогаш изработува и дизајни за игри, видеоигри и борд геймс.
Например, сега се спремам за муабет со мене на суд, они се прилично активни на Facebook, можам да ги најдам што како. Ти си малку оскуден однос на такви информации. Прилично Знаеш, неактивен. био. Не може да најдеме био, така што ти давам една минута, дај ми био за тебе. Па не ми изборил искрено многу за биото, ви кажа само многу лични работи, дека јас сум Марко, по име, презиме Јачев и дека имам завршено факултетот за ликовни уметности во Скопје. Толку ви кажа околу себе, немам некој богато творешто. Сега почнувам полека се пробивам, ова ќе ми биде во една прва моја самостојна изложба. И се трудам максимално да биде тоа што подобро, што поубаво реализирано. На кој оцек? Сликарство. Што те инспирира? Што можеме да очекуваме од тебе на 30? Па, највеќе ме инспирира надреалноста. Така. Експресионистички надреализам. Што и да тоа значи? Што и да тоа значи? Па, тоа е еден вид надреализам, ама акцентот паѓа на експресијата од самиот реализам. Значи, имаш разлика од обичен надреализам, кај што тоа е нешто надреално. Тука е тоа помалце експресивно прикажано, значи немаш некој таков реален момент у самите цртежи, у самите дела, поише е таков по-сензибилен, повеќе се базира на чувствата, емоциите, отколку на предметите, објектите, како во една надреална слика која ќе видиме. Ме разбираш како е, за пример ќе земам, не знам зашто таа слика у глава ми е останата, часовникот од Салвадор Дали кај што се растекува. Значи тука немаме таков како некој си над, ево тешко ми ја кажам, не знам го објаснам, како немаме некој како реален предмет, немаме некоја реалност. Добро, ова е твоја прва изложба, тоа е лични причини, си аплицирал некаде, си се обидел да имаш изложба или? Во главно е лични, нормално, секој што завршува ликовна академија се обидува да аплицира во Министерство за култура, највеќе таму како очекуваме највеќе фидбек од Министерство за култура да добиеме, меѓутоа сум одбиван поради некои причини, искрено не ги знам баш уво причините, и така да во тој смисол во организирање изложби сум попасивен, за разлика од сега кај што вие како организатори, како Млади за Скопје проекти не се најдовте, кај што вие лично ми дојдовте како дали сакаш да правиш изложби, нормално тоа ми се допаѓа, пошто доаѓа некој и те инволвира во сето тоа, додека вака сам кога пробуваш е некако тешко и едноставно ние сакаме така малце сите што сме ликовњаци, сакаме малце така кога околината за нас малце нешто ќе предизвика, ќе не мотивира да направиме нешто. Значи она ќе не повика дека ние да се бориме да бараме нешто. Екзистенцијата малце е проблем. Значи повеќе внимание, повеќе вниманието ни е пренасочено према тоа отколку према нашето лично творешто, нели? Сепак таква ми околноста, такво семејство текна работничко и мора повеќе се трудам околу тоа него ли ова. Иначе лично би сакал повише да имам време да се бавам со уметност, чисто уметност, значи зборење, додека сам принуден се бавиш со примената уметност. Чувствуваш дека тоа е чест случај Министерството да ги одбива твоите колеги, другари, пријатели без да ви е јасна причината? Да, тоа често се случува, значи. Редовно секоја година, значи кај што се отвара нели конкурсот, едино некој што се меѓународни организации тогаш знаат да бидат поприфатливи и така, иначе кај нас што да те прашам. Спомна моментот на доаѓам од работничка фамилија и морам да се грижам за екзистенцијата покрај уметноста. Сметаш дека тој момент те прави по-креативен или те спречува во однос на тоа да се посветиш целосно? Те прави по-креативен од една страна, а од друга страна и малце те отиштува, знаеш, некако као треба да си слободен, значи јас како ликовњак сакам да се чувствувам послободен, а вака не се осеќаш кога осеќаш некои такви надворешни притисоки самото семејство како знаеш, они поинаку гледаат на сето тоа да си така си ликовен уметник да твориш и такви работи, така ситуација. Ти пречело ли тој момент во однос на присуствување, во учествување во културни настани, моментот на оддалеченост од главниот град 10 километри? Пречел,
мислам не многу, дали така знаел да попречи, или во принцип сум присуствувал, така ме интересирало тоа, сум сакал едноставно имал интересна убава атмосфера, размена на мислење и такви работи. Така да не ми бил некој голем проблем, али да. Ние пред неколку емисии правевме муабет токму за тој момент на транспортот низ град, јавниот транспорт, дали е доволно добар. Сметаш дека Кондрачево тоа е доволно добро организиран? Па прилично е добро. Моето мислење, мојот став е дека е прилично добро, да. Иако е... Чекај уште задржам на тема Драчево, ми интересно дека имаме оваа можност. Има ли култура у Драчево? Поглед на култура, не. Значи, да бидеме реално. Кратко. Темата за овој месец ни е интелектуалната собственост. Сега со музичарите зборувавме за целиот проблем на Spotify, каде одат парите од Spotify, каде одат парите од преслушувањата, каде одат парите од уметноста. Не знам. Не знаеш? Си ги Немам видел? тие пари од Си ги уметност, видел? да не ги поседам, не знам како изгледаат, не сум ни видел, така да. Знаеш како е организирано кај нас во однос на заштитување на твоите дела? Не знам, не сум запознат за тој момент. Само што имам слушано како муавете гласини дека авторските прави не се почитуваат реално. Често знаат уметниците бидат злоупотребувани. Прилично ликовните уметници кои што изработуваат нешто и тоа исто им се превзема и се користи како имам неколку ситуации кај што мислам муабети од професори кај што нивни дела се искористени во спот некако си. А што е трагичното, искористени се и во спот за некаква си политичка кампања, при тоа да не бидат тие испочитувани права никако, едноставно земена со сила направена таа политичка кампања и тоа е тоа. Веројатно многу го ограничува и оној момент за кој зборуваме екзистенцијален. Бидејќи ти Секако. веројатно како дипломиран уметник би сакал да Зависиш можеш помалце од тоа. да Ако ти живееш од тоа. ако ти се пренасочи јас ќе живеам од тоа, многу зависи од тоа. А тоа ако го немаш, е тука доаѓа тој момент кај што знаеш не се многу осврнуваш на творештвото, значи на тоа збориме правото творештво, значи лично дета, него поише се осврнуваш кај она применетото повеќе, за да функционираш некако. И кој е начинот на заработка на ликовните уметници кај нас? Па имаш повеќе начини. Тоа е едно доста популарно во последно време татуирањето и графичкиот дизајн. Ама збориме графички дизајн ако работиш за странски пазар. Фриленс. Да, фриленс. Тука кај нас може овие последни неколку години знаете така да биде малку подами тука ако графички дизајн, но сепак странство е по. Да, и веројатно и продажба на самите дела. Да, продажбата кај нас е многу тешко иде, зашто искрено збориме, културата е таква и луѓето не гледаат на тоа. Значи збориме тука финансиски одредени луѓе, значи кои што навистина сакаат и почитуваат уметност, не се можност да би купиле некој, иако го сакаат тоа. Јас имав како искуство работев во галерија од еден краток период, кај што доаѓаат луѓе кои стварно се интересираат и сакаат уметност, а кои не се во можност тоа исто го купуваат. Доаѓаат некои богати бизнисмени кај што не ја почитуваат, не ја ни ценат уметноста, едноставно целиот тој процес е еден вид на монетизирање. Кога доаѓа они прашуваат таа слика колку вреди од кој уметник, дали ја познат, дали цената на таа слика дали ќе порасне такви моменти. Значи он го купува, го гледа како еден вид инвестиција. Да. Така да од тој момент да тргнеме, доаѓаме до некаков си вид заклучок. Не е баш заклучок, ама да ме разбираш. До некаква представа како се гледа на сето тоа. Ние сме како да се изразам, мислам, лош израз, може ки потребно по-диви сме малце, не сакаме како толку уметност и некои такви работи, кои што сме насочени, знаеш, политичка држава, интерес, корис, бизнис, пари, такви работи, по-површни. Мислам дека сме на добар момент за најава, дека на 30 мај, така? Така. Многу брзо поминуваат. На 30 мај во Лакања ќе ги слушаме Мења суд
после тоа одма ќе ја гледам изложбата на Марко Јачев и мислам дека ќе биде баш прилично добро како што беше и минатите 5 пати. Нешто за крај? Тоа. Дојдете. Дојдете наставно. Дојдете си. Ајде бе. За истина. Чекајте малце. Одно, сечи. На 30 мај во Лакања изложба, концерт, Марко мене на суд. На 30 мај. Концерт на и кринч. Мене ова ми е работа, ни не заебација. Пошто као водител да бидеме легитимни до негде. Ајде брат. 30 мај, Лакања, мене на суд, Марко Јачев, Млади за Скопје. Дојдите. Не ради све. Одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.